Користевме македонски челик, за да ги направиме најмокните мечеви. Користевме македонска волна, за да го поминеме најдолгиот пат на светот. Пиевме македонско вино, за да ги славиме победите. Купувајте македонски производи. Е, добро не сеа, персијанките беа позабавни и не слушаа турбофолк, мислам. Еднаш, пред 50-тина години, во земјата Финска, каде што деца пукаа во деца, се роди бебето Оли Клен. Неговиот татко го доби презимето Клен, што на фински значи пијандура или Клен пијан на македонски. Кога Оли го праша татка си зошто е стално по кафеани, а други чичковци си играат со мама, татко му прво, а потоа му ја раскажа приказната за композиторот Сибелиус. И малиот Оли ништо не разбра, ама никогаш не го заборави пијаниот Сибелиус. Многу години подоци, Оли стана политичар и тргна ни светот да раскажува за Сибелиус. А потоа стигна во Македонија. Кога Македонија ќе влезе во ЕУ? So, you see, the composer Sibelius has been also... Господинот Оли Клен зборуваше за Сибелиус и како многу пати до сега, сакаше да ги извреќа сите, ама некое чудно, непознато чувство го мачеше, како нешто да го влечеше кон земјата македонска. Вечерта Оли си легна. Оли, my darling, I am your... grandmother, and I must tell you one secret. Klen is thy father's name, but that is not your real family name. Many, many years ago, I went in Macedonia as a missionary. There I met Sparse, the shepherd. He was strong, handsome. A loon. Everybody called him Sparse Maren. We loved each other very much. He loved me very much. And I loved it very much. And so, you have to know, your roots are from Macedonia, for you are not Oli Klen. You are Oli Нерен. И тргна Оли да се распрашува. Ами како не знам баба ти Шуба, мома беше, многу ја сака, многу и се сакаше. Неко на гонџа за ***ните гнуеше. Ама кога го виде пусти Спасе Нерен, ами се подмача од дубо. А ти дете као нивни внук да си. Така ми те пулам нещо, ми личиш од неарните ке да си. Приказна слушаш? Починеш да ми идеш на нерви, внучко. Приказна. Си живееше еднаш еден грулер и толку беше уобразен, што си умислеше дека има летечки остров. Али, кој високо лета? И така, лилипутанци, као македонци, му дадоа на Груливер да го води Лилипут, затоа шо го зборуеше. Ке го спаставам цел Лилипут и ќе го напавам како Рим. Мали, сакам да бидам председник на Лилипут. Шо предлагаш? Најдобро за конкурент да имаш некој баба или доктор шо народот не го познава. Ке донесам во Лилипут инвеститори и ќе отворам слободна зона Бунаджик. Нешто нели ми се боде? Едноставно нели нешто ми се забодува? Еве, забоди ми нож во грбот. Ќе ги згробчам сите тие што порано е подлажувале лилипутанската диктатура. А маркетинг? А театар? А чоколада? Добро, прво ќе отвориме маркетинг агенција, а тие живеј. Ќе го направиме Лилипут слободен и демократски. Еве, сакам да закосам. Еве, сакам да закосам, слушаш? Добро, Маричо. Биди како Кари Мабдул Джабал. И што е најважно од се, ќе го сузбиеме криминалот и ќе ги фатиме тие што го корумпираа Лилипут. Кај си, бе? Груливер! Повторувам, нема помена на името!
Нема филм, а е со нас нема тате, мате. Уа филм, уа! Денес над филм ја се ваѓам, како сонце на природбата. Филмчињата се боат за своите куидвини. Не плачи филм, мајко шајко, кој ни глава го довисоко. Знаете, грешка, природба, си Чекоев, ми направиат твик, а и твип, и кркнав ме нешто, нема филм, тоа беше халуциногена Дора. Да, Дора, пустена во етера. Да, и вие сите сте халуцинила. Годено, сакам криминалот да се направи прав и пепел. Разбирам, шефе. Направив пепел 30 криминалци. Браво, Годар! Направив пепел 60 полицајци. Браво, Годар! Шо ви гледате, бе, парламентарци, едни парталосани! Вам ровчиште, едни извампирани! Са да сам јани комунјарски! Дуиджи и ни заедни и леджи! Да чисти по чистички и остала багра! Преку глава ми од сите вас, бе! А вие, бе! Елдеписти левичерски! Шо ме гледате? Мечка игра оро! Шо е ова? Влага учителка, па ми стоите тука дрво на дрво за останати едни! У времето за останати! Шо сакаш ма ти? Пепел? Ане, јас сум твоја, е! Значи, уапсив 30 криминалци, 60 полицајци и 120 претеници. Геометриска прогресија, шефе, ми тргна. Годено, да не забира ти малку, каква геометриска прогресија, какви баклачи. Одма ослободувај народни претеници, инаку дурото, дово. Прав и пепел. Пепел направи, а прав? Куле де леде, лустрација че следе, за кодошо беден, енджио се мачи, на глами се качи, кодош вика леле, не колете мене, кај да се дене, чему дојде време. Кој е де леде? Јас сум многу верен, а може да и преперен. Коалиција мачи со стоје и тачи. Лада вика леле, буле си е теле, чекувам, остварувам, кој еде? Куле леде, избор си еден, за народот беден, секој шо се мачи, на к*** да ми се качи. Dirty Harry, a dirty cop with dirty money. Harry met a Harry, a redneck singer and a weird spy. A safari Harry, man who hunted endangered species. Harry Scrooge, the man with the money. A man with million faces, a magician with power. Harry Potter. Enoki presents to you, he came flying into the night with his friends Ron Moron and Discus Hermiona. But they had a teacher, a mighty professor, Dumb and Dumber, and other characters. A mighty giant with a velvet heart, the very great Hagrid. But they had an enemy. An enemy with a scary name. Voldemort. Voldemort. Don't say my name. Coming soon in Enoki. Next week, a commercial bang-bang. Harry Potter against everyone else next week.